Кај ќе ојме, бе? Ете кај ќе ојме. Кај чичко ти Аги на кебапчилница ќе ве носам, да малце да свежните, да маните некој кебап. Оти Скопје се шинавте ајвари сте га. Се скапавме, дедо, ајвар јадење. Ето, та баба ти Коца пола скиснати што ги направи. Да. Абе, катастрофа. Сега ќе видите што е кебап. Еле, Има да се кебапите овде. Сега ќе видите што е. Потрошиш пензијата. Ајде, ја потрошиш пензијата за која ја чуваш, ајде. Добар ден, добар ден, дечки. Ајде, бе. Ајде. Здраво, секој е добро. Здраво, здраво. Ќе да седнеме. На мојата маса. Ајде. Кај што ми думо пленки да ме топли. Топлото? Топлото. Ајде, бе. Опа. Опа. Седни, Бојру. Аги ма каде е? Тука е, тука ќе дојде. Да го поздравиш, да му речиш од стрикот оде. Стално ширам јас тука. Што знае тој си парачмам и за дома и за Коца, стално кебапи кои ќе нема што да направиме, јадиме многу, многу се вкусни, бре, дете. Ја знаеш како ме пушти еднаш да земам тука, да му испазарам на низа суви пиперки и случајно поминав, чекај, гледам кебапчилница, ајдем да влезам да видам што има. Кога ги пробав, дете, кебапите, а бре, знаеш дека препороден сум од тогаш, нов човек. Ајде таму, сврти наскара 20 такви. Една двајска. 20 да пробат. Ајде одма. Црнци на дедо, кебапи сакат. Ние сме од Скопје студенти, студираме Скопје. Една двајска за 5 минута. Ајде, браво. Ќе частиш пијаче нешто? Пијаче, да. Ама машка пијачка, ќе ма буните нешто пивце. Е, па, е, така. Сега сте големи, сега треба мануки да фаќате, сето тоа знаете, дедо, да не Да, старка добра сега. Така. Чинјата. Фала, фала, биле. Здравје да ви е. Фала ти. Повелете. Ајде, пашина мој, стегајте кебапи, стегајте пиво и ич да не ви е криво. На дедо пилиња. Убај, деде, а? Не можам јас многу со жабите. Ве нисват. Многу е. Абе, знај дедо кај ве носи. И во Скопје ќе кажуваме, дедо, на нашите колегите од кај да ајдат да си купат кебапче. Ова е кебап на играчка. Абе, А никогаш нема згрешено за јадење вакви работи. Абе, ти, дедо ти има мирис во носо за убај работи, знај. И ти се покажа кога дедо ти мажиште со пиво. А овие пијат, она ви химикалите што ги клава внатре. Кој знае што пијат, некој екстракти, бе, деца. Овде нема екстракт, се знае. И најубаво што кебап ти плюс овие кебап се лапниголтни. Да. Бај. Да, да. И како Скопје, бре, дедо, бе, нема видено, бе, ми испративме со баба ти тогаш. Ами, дедо, студираме се враќа. Се враќате викенди, одма по кафичи излегвате, не дајте да не видите. Со сите да се видиме Со сите, помалку. бе, дедо. И, оној татко ми не кажува, не знам што студирате. Не знам што студирате, ми е незгодно, не знам кај да се пофалам. Ајде, Елеон, ти да ми кажи, што студираш, бе, деде? Јас, дедо, знаеш, на градежен сум. На градежен? Браво, бе, пиле, бе. Ете на дедо куќата кој ќе му ја прави, кога ќе се распаѓа таму, кога ќе треба реновирање, па ако треба и спратој ќе крениме за сите, бе. Браво, е. Е, ова дедо го сака, го поштова, браво. Ти, бе, Лука, ти најмало, најбудало. Џбитаче на дедо. Ти што студираш? Ми, дедо, знаеш дека јас сакав од мал медицина и ојдов за физиотерапевт, за масер, дедо. Медицина? Да. Браво, бе, Лука, бе. Масер, тој... Да, физиотерапевт, масер. Ба, работата ти е племенита работа, само слушај. Немој да фаќаш мажишта да масираш. Не, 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 никако, само жени, дедо. Така, жени и постари, изнемоштени болни лица, Да, друго не. Да. Знаеш како, слеп гледан, застап не се фаќај. Така. Што вика дедо ти. Така, ете кој ќе ми ги исправи сите коски да ме масира, ти треба да земиш ко слагалица ден ден да ме прередиш, секоја коска да ја прередиш. Да, дедо. Браво. Ти, бе, Драженче, што студираш, бе, пиле? Компаративна книжевност, дедо. Што студираш? Компаративна книжевност. Компаративна книжевност? А дедо кој го еба, а?